вице-премиер, почитувани министри, представници на комората, почитувани новинари. Мене ми е драго што денеска на состанокот со групацијата за преработка на месо овде во Стопанската комора уште еднаш ги разгледавме резултатите од прво донесената одлука, која што веќе е и продолжена на основа на сите анализи кои што ги направивме во предходниот период и податоците кои што дел беа изнесени и ке ги до објасниме. Истата е продолжена за до 30 јуни, се работи за мерка за која што навистина одржавме многу средби со сите чинители во целокупниот сектор, се со цел да изградиме уверување дека истата ќе даде соодветен резултат. Резултатите се повеќе од задоволителни и во вистински правец. Тоа значи дека имаме раст и на домашното производство без никакви последици на домашното производство на свинско месо, но и со значителни позитивни показатели кои што ја даде самата мерка, како што беше објаснато и од страна на вице-премиерот. Имаме раст во периодот на имплементација на првите 6 месеци на мерката, раст на производството на сувомеснати и раст од над 40% на извозот на сувомеснати производи. Забележуваме исто така намалување на увозот на свежо свинско месо од 14,4%, како и намалување на увозот на производи од месо од над 10,5%. Од 1 декември минатата година до 18 овој месец извезени производи од месо со вкупна количина од 880 000 килограми, податок кој што исто така ги дава позитивните трендови кои што ќе продолжат и во следниот период со оглед на тоа што мерката е продолжена до 30 јуни. Еден од аргументите кои што беше приносењето на оваа одлука е ниската искористеност на преработувачките капацитети во оваа индустрија од 28% и можноста за колапс на овој подсектор. Денеска заклучуваме дека имаме и во тој дел раст на искористеност на капацитетите, односно зголемување на искористеност на капацитетите од 28% на 40%. Повторно ќе потенцирам дека оваа одлука воопшто не го наруши домашното производство на свежо свинско месо, бидејќи се работи за времена мерка која што на два пати се продолжува и очигледно ги дава соодветните резултати на едно општо задоволство. Она што дополнително сакам да го потенцирам дека покрај оваа мерка која што продолжена и покрај програмите кои што постојат на ниво на влада на Република Македонија се координирани од страна на подпредседателот на влада како што беше нотирано и министерството преку програмата за рурален развој дополнителни развојни мерки во овој дел предвиде и во оваа година, каде што и мерката за набавка на приплоден добиток која што зголемивме за неколку пати, односно 1,5 милиони евра се предвидени во оваа мерка. Тоа исто така се однесува, е апликативна за секторот за кој што денеска зборуваме, а особено радува искористеноста на ИПАР 2 програмата на првиот повик, каде што имаме склучени над 20 милиони евра договори, рекорден број на договори, но и на повиците кои што завршија пред само неколку дена, а беа отворени на почетокот на оваа година. Македонија е лидер во регионот оваа година по менаџирањето и искористеноста на ИПАР фондовите, кои што секако дека може да придонесат и се дополнителен потенцијал и додадена вредност од делот на исто така овој сектор и заинтересираноста на групацијата, на комората, на сите корисници кои што доаѓаат од овој сектор, навистина за ИПАР можностите е голема. Владата на Република Македонија, на Република Северна Македонија, на секој еден можен начин, преку сите програми, секако дека секторот ќе го поддржува и овие позитивни трендови показатели кои што денеска ги разговаравме тука, сум убеден дека ќе бидат уште поповолни во периодот на тоа што следи.